Денеска се навршува 9 години од трагичната хеликоптерска несреќа кај Катлаунско Блаце во која животот го загуби 11 припадници на армијата на Република Македонија при нивното враќање од мисијата Алтеја во Босна и Херцеговина. Требаше да слетаат на воениот дел од Скопскиот аеродром, а последниот контакт со контролната кула леталото го направило на 6 милји од целта. Раководството на ДУИ денеска во Мала Речица ке расправа со какви позиции ке настапи пред преговорите на партискиот лидер Али Ахмети со лидерот на ВМРО-ДПМНЕ е Никола Груевски за идна владина коалиција, објави 24 вести. Партијата наводно ке анализира дали да одат во коалиција со ВМРО-ДПМНЕ или со СДС, но и можноста да предложат техничка влада или пак да станат опозиција. На првата пресконференција на новиот американски председател Доналд Трамп, тој отвори војна со медиумите, нарекувајќи голем дел од нив неуспешен куп ѓубре. ТВ мрежата CNN ја обвини дека шири лаги. За себе рече дека ќе биде најголемиот креатор на работни места каков што Господ досега не видел. Тој призна дека зад хакерските упади на председателските избори стои Русија и негираше дека постојат компрометирачки материјали за него. Трамп најави дека зидот на границата со Мексико има намера да го направи веднаш и дека Мексико ќе ги врати парите. Thank you.